Evo, pак денеска почнува нова недела на новата година и не се гледа дека е поголема ефикасност на собранието. Само една седмица, значи една комисија и не се гледа, нити се движат комисиите. Кој е вашиот став и дали мислите дека има ефикасност собранието кога веќе и неглавните закони за антикризните мерки не може да се доведат во ситуација да се донесат? А од она што може да се забележи од официјалниот собраниски календар и цела недела нема закажани активности во собранието. Она што се случи минатата недела на првата закажана пленарна седница во која што владата и власт и мнозинството не можеше да обезбеди мнозинство, дефинитивно на тоа укажува дека ова собрание во ваков состав и со вака поставени односи на силите не може повеќе да функционира, заради тоа што има навистина сериозни закони кои што треба да бидат донесени од аспект на добробит на граѓаните, антикризни мерки, но и закони кои што се реформски, кои што ги бараат нашите партнери од меѓународната заедница. Но во овој состав со вакви проблеми, ова мнозинство не може да обезбеди функционалност на собранието и токму затоа ние велиме дека треба да има наредна седница во која што единствена точка ќе биде распуштање на парламентот и излегување на предвремени парламентарни избори. Кој според вас би сакале да исполните законите кои што веќе се дел и од антикризните мерки, но и други важни закони кои што власта подолго време ветува не може да ги. Па еве ќе го споменам законот можеби кој што беше ставен на дневен ред на минатата пленарна седница, кој што не се ни изгласа затоа што немаше кворум, а тоа е за зголемување на повратот на ДДВ од 1800 чинам на 2100 денари. Таа фамозната даночна реформа за која што треба да се разговара, бидејќи многу чинители од општеството имаат сериозни забелешки за истата, треба да отвориме дебатата, да ги соочиме аргументите, да ги убедиме луѓето од мнозинството дека така даночна реформа не треба да биде донесена, како и ред други закони кои што навистина ги чекаат огромен дел од граѓаните, можеби оној кој што се споменуваше, иако не е стигнат до собранието за породилно отсуство, но како што гледате, немаме никакви закажани активности, најверојатно ќе продолжи во ова расположение, ова мнозинство и уште повеќе време се додека не свата дека единствен начин за функционирање е распуштање на парламентот и создавање ново стабилно мнозинство. Од аспект на опцијата на која јас припаѓам како опозиција, ние секогаш сме кажале дека сите оние закони кои што се квалитетни и во кои што сме уклучени во нивната изработка, ние секогаш ќе учествуваме и ќе бидеме конструктивни со цел тие да се донесат, доколку тоа значи дека граѓаните, стопанството или било кој друг чинете од општеството ќе биде некој бенефит. Доколку продолжат вака да се однесуваат заради тесни лични меѓукоалициски интереси, тогаш не може да се обезбеди функционалност на собранието. Па видете, ако собранието работи на еден систем каде што властените предлагачи кои што се институции од владата доставуваат предлог закони до собранието. Јас само би кажал еве од кога Ковачевски е премиер, заклучно со септември минатиот месец или до крајот на годината од владата до собранието се пристигнати од прилика 60 на закони, односно материјали за кои што треба да расправа собранието, а кои што над 15 од нив се ратификации, односно минатата година беше годината во која што рекордно ниско предлог законски решенија биле доставени од институциите до собранието. Тоа прво значи дека имаме нефункционална влада која што не создава нови законски решенија и акти, потоа дека и собранието не може врз основа на тоа да работи како што работело во претходните години. Ви благодарам.